Европската унија има зелен договор на нејзините сиромашни членки, како и оние кои сакаат да бидат дел од таа Европа, за сега само сонуваат зелено. Имено станува збор за трансформација на старите централи со јаглен. Рек Битола и рек Ослове се меѓу најголемите загадувачи во Македонија. Тие се две од 16 електрани во Западен Балкан кои испуштаат емисии на сулфур диоксид и прашина колку вкупно 250 во Европската унија и кои според проценките на граѓанските организации се одговорни за 3900 предвремени смртни случаи годишно во целиот регион. Владимир Калински. Модернизацијата на термоелектраната на Јаглен во Битола властите планираат да ја направат во следните 5 години со цел намалување на загадувањето, процес кој според екоактивистите е задоцнет. Актуелната власт на почетокот на годинава најави транзиција кон обновливи извори на енергија, како и модернизација на рек Битола преку реконструкција на електростатските филтри и целосна десулфуризација на комбинатот, но дека истовремено ископот на Јаглен ке продолжи. По-конкретно, плановите се до 2026 година да биде заменет првиот блок од најголемиот енергетски капацитет во земјата, рек Битола, кој работи на Јаглен со фотонапонска електрана. До 2026 година рек Битола ќе го исклучи првиот блок кој работи на Јаглен за да го замени со когенеративна гасна електрана со мокност од 250 мегавати за производство на електрична енергија и за топлификација на Битола. Термоелектраната во Битола заедно со онаа во Осломеј долго време работат со застарена технологија и се меѓу најголемите загадувачи во Македонија и во целиот регион на Западен Балкан. Емисиите на сулфур диоксид и прашина кои главно доаѓаат од овие постројки повеќекратно се над дозволените граници дефинирани во националниот план за намалување на емисиите според податоците на мрежата граѓански организации Бенквоч. За тоа деновиве реагираше и Европската енергетска заедница, која поради надминувањата отвори спор против Македонија, бидејќи земјата пред повеќе од 15 години се обврза дека ќе го намали загадувањето од енергетскиот сектор за да се усогласи со стандардите на Европската унија. Но наместо намалување, податоците покажуваат зголемување на емисиите. И покрај заложбите за остварувањето на зеленото сценарио, властите објавија дека државата набавува нова механизација за ископ на јаглен за рек Битола во вредност од 17 милиони евра. Земјата електричната енергија ја добива главно од рек Битола, а градот е меѓу најзагадените во Македонија. Според активистите, за да се постигне усогласеноста која ја бара енергетската заедница, потребни се огромни инвестиции за поставување на филтри за десулфуризација. Обврската рек Битола да е усогласена завршила јануари 2018 година. Значи, во јануари 2018 година рек Битола требало веќе да ги има направено потребните инвестиции. А ние до ден денес рек Битола се уште нема дозвола за согласување со оперативен план. Значи, они немаат ни план како треба да се спроведат инвестиции. Сега може би е веќе досна, зашто веќе се планира нели да се збори за затварање на рек Битола за 4-5 години. Значи, и тоа десулфуризаторот за да се изгради треба 4-5 години. Македонија неодамна донесе нова стратегија за енергетика, според која во следните две децении државата треба да ги затвори сите термоелектрани на Јаглен и да направи транзиција кон обновливи извори на енергија. Во стратегијата е предвидено до 2040 година државата да ги намали емисиите на стакленички гасови од најмалку 8% во однос на 2005 година до над 60% за остварување на најдоброто зелено сценарио. Во 2018 година, според договорот на Европската енергетска заедница, земјите од Балканот се обврзаа да го намалат загадувањето од централите на Јаглен преку технолошки инвестиции. Но наместо намалување, податоците покажаа зголемени емисии. Соседна Бугарија е најсиромашната земја членка на Европската унија и е зависна од Јаглен, но се подготвува да ги трансформира своите централи за да ги исполни новите зелени барања на унијата. Гоце Атанасов за ова и за предупредувањата за потенцијалните ризици, вклучително и корупцијата. Со своите оджаци кои испуштаат опасен чад, бугарската електрична централа на Јаглен, Бобов дол, го симболизира типот на индустрија што Европската унија има за цел да ја отстрани и пречките со кои се соочува во незината зелена транзиција.
Критичарите стравуваат дека 10 милиарди евра од фондовите на зелената транзиција на Европската Унија може да станат жртви на широко распространетата корупција во Бугарија. Еколозите велат дека од Европската Унија мора да исчезне јаглено до 2030 година, за да ги исполни своите климатски цели. Унијата има за цел дотогаш да ги намали емисиите за 55%. 11 земји на Европската Унија ветија дека ќе исфрлат електричната енергија на јаглен до 2030 година. Бугарија, која испушта 4,3 пати повеќе стакленички гасови од просекот на Европската Унија, не е меѓу нив. Земјата многу се подпира врз јагленот за затоплување на домовите, а 60% од производството на електрична енергија во зима доаѓа од централите на јаглен. Бобов Дол работи од 70-тите години, вработува 850 лица и учествува со околу 4% во енергетското снабдување на Бугарија. Дефинитивно имаме грижи за тоа дека фабриката треба да се затвори, вели извршниот директор на Бобов Дол, Љубомир Спасов, додавајќи дека неговата цел е да задржи максимален број работни места. Што се однася до това дали имаме притеснеја за затварање на централата? Да, определено, защото изискванията на Европа и директивите са такива, че те искат след 25-та година, там до 30-та тези вид централи, въглищите да преустановят работа. Негов приоритет е да го задржи отворен објектот од 630 мегавати во близина на Софија и за таа цел тој размислува за природен газ или дури и централа што работи на соларна енергија. Премиерот Бојко Борисов, чија централно-десничарска партија ГЕРБ победи на последните избори, го поддржува зелениот договор на Европската Унија, но тој повика на поголема помош за земјите од Источна Европа кои зависат од јаглен. ГЕРБ сепак не ја направи оваа тема приоритетна во својата предизборна кампања, иако неодамнешните анкети покажаа дека две третини од бугарите поддржуваат затворање на постројките на јаглен. Бугарија не успева делумно затоа што избраните функционери се плашат да се занимаваат со оваа тема, вели Марија Трифонова, доцент на Оделот за индустријска економија и менеджмент на Универзитетот во Софија. Побранот огромни протести против корупцијата, кои започнаа минатото лето, борбата против митото беше многу поголемо прашање. Невладината организација Transparency International ја рангира Бугарија како најкорумпирана од сите држави на Европската Унија. Еколошките активисти велат дека преминот од загадувачките извори на енергија е одамна задоцне. Десислава Микова од Greenpeace Бугарија наведува дека Бобов Дол ги контаминирал локалните реки и биле забележени вишок нивоа на испарувања што може да предизвикаат кисели дождови. Is that without a proper coal phase out date and a plan for a just and fair energy transition, people here are still hostages of a dilemma that puts them in a very bad situation. A dilemma between jobs and clean air, between jobs and health, between jobs and a healthy future. Мојот автомобил е валкан наутро, дури и ако го имам измијано еден ден предходно, вели еден селанец кој побара да биде анонимен поради страф од одмазда. Во 21. век да имате таков загадувач во вашиот двор, тоа не може да биде добро, додава тој. Тоа беше се што подготвивме за ова енергетско-еколошко издание на топ темата на неделата. Следете не на slobodnaevropa.mk и на нашите социјални мрежи.